подготовките за Струшките вечери за ова издание се во тек. Поканети се поети и се канат дополнително. Бидејќи е фестивалот меѓународен карактер, имаме поети од Белгија, од Холандија, од Соединетите Американски држави, значи од целиот свет. Оваа година, нели, знаете, имаме македонски лауреат, тоа е уште една можност изданиево да биде збогатено со една содржина, да дадеме почит и на македонската поезија, а и на лауреатот Турошевиќ. Имаме одличен добитник на Мостови, ирски автор кој што живее во Канада, во склоп на јубилејот на одбележување на 60 години од доделување на наградата Браќа Миладиновци, подготвуваме една антологија со избор од добитниците на Браќа Миладиновци, сегашните добитници. Имаме изложба, и не само изложба, туку и специјален дел од програмата посветен на 100 години од раѓањето на нашиот истакнат поет, еден од основачите на Струшките вечери, Ацо Шопов. Имаме изложба во соработка со Унгарската амбасада, посветена на 200 години од раѓањето на Шандор Петефи, така што имаме навистина едно издание кое што ќе го задржи реномето на Струшките вечери. Да, колку гости ќе имате оваа година? Па вообичаено ние каниме околу 30-ина странски поети, исто толку домашни, така што форматот е тој.